километри оддалечени, но со пријателство и со работка сближени. Македонија и Црна Гора се две држави кои уживаат взаемна почит. Не пречекаа на специфичен и за нив автентичен начин. Тиганици со мед и здравица со домашна ракија. Бевме гости на Црногорската вечер во Скопје. Амбасадата на Црна Гора во Македонија, веројатно сте најмногу во допир со она како живеат црногорците во Македонија. Што може да ни кажете за тоа? Па, имате право, јас себе, да кажам, во амбасадата на Црна Гора сум веќе една година, како, нели, во услови кога сум дел Црногорка, но живеам и родена сум во Македонија. Црногорската заедница во Македонија не е малобројна. Бројките се различни, но заедницата на црногорци во Македонија е апсолутно вклопена со како граѓани на Република Македонија и ги почитуваат сите традиции кои што ги има Македонија и секако својата нивната матична земја Црна Гора. Токму од тие причини и туристичката организација на Подгорица заедно со нас, значи со амбасадата на Црна Гора, поточно и оделението за економски прашања и туризам, ја организираме оваа вечер да можат наши стопанственици во сегментот на туризмот, поканети се и нивните екселенции кои се надеваме дека ќе дојдат, така да во таа насока да можат да вкусат нели традиционална црногорска или подгоричка храна која се нуди, кои специјалитети се произведени токму за оваа вечер, е дојден и готвач, професор по кулинарство. Практично ја имаме Подгорица во Скопје, така да речам. Како познавач на двете култури, на вистина ги познавате, ја познавате културата и на македонците и на црногорците. Пошто се тие слични, а пошто се диаметрално различни? Па, тешко е да се каже, знаете, ние долги години, морам да кажам дека сме биле една земја, така да, да, имаат одредени, секој од нас има своји специфики, своји обичаи, но многу сме слични, многу сме поврзани. Разликата е, може би, минимална, но секој, значи, се големи патриоти, да кажам, едните и другите, тоа е, ми се чини едно од најважниот момент. Можам само да кажам дека Република Македонија и Црна Гора се две држави кои немаат никакви отворени економски прашања. Значи, никакви било какви проблеми. Така да и едната и другата, значи и црногорците во Македонија се интегрирани во општеството, се прифатени. Исто така е и обратно. Значи, практично, најде како многу црногорци кои што на времето дошле, останале, студирале, се македонски зетови и обратно. И обратно има многу македонки кои што се нели мажени во Црна Гора, таму живеат, се интегрирани и почитувани. Не само да е добар начин размјене искуства и представљања и културе, и традиције, и потенцијала туристичких у крајњем случају, веќе и што е ово едно традиционално дружење два народа, црногорског и македонског. Ми смо радили прошле године статистику, водили смо структуру гостију кои су посетили Црну Гору и оно што е посебно радовало да је македонаца било негде 25% више у односу на прошле године. Оно што можемо да понудимо то је јако кратке дестинације, од мора до планина, централни дио, је ли тако, главни град, тако да смо увезали један производ, да кажем, са плаже до врха дурмитора и то је оно што чини Црну Гору јединственом.
To je ljepota Crne Gore. Mi ove godine čekamo goste sa novim bulevarima, koji neće više biti onih gužvi. Imamo novih hotela i ono posebno atrakcija ove godine što će da bude jeste veliki akvapark i to je najveći akvapark na Balkanu i sad ga otvaramo svečano 1. juna. Cijene su ostale na istom nivou kao prošle godine, zavisno koji je to termin, da li je predsezona ili špic sezona, ali ja mogu da kažem, najveći turistički kompleks Slovenska plaža u sred avgusta mjeseca cijene su negdje polupansioni 44 eura, mislim da je to dosta prikladno. Veoma sam zadovoljan, blagodaram na pozivu da mogu da govorim za vašu televiziju, koju inače vrlo rado gledam. Više razloga ima zašto bih se pohvalio. Jedan od razloga je da smo mi vrlo slični narodi, veoma slični kulture, narodi koji se poštuju i vole. Onda naše države, naši predsjednici su veoma veliki prijatelji i mi smo praktično dvije države u čitavom regionu koji nemaju ni jedno jedino otvoreno pitanje. Sa političkog aspekta je to veoma značajno i veoma važno. Što se tiče ekonomije, već smo u ovoj godini napravili veliki korak i u smislu zbližavanja velikog broja preduzeća koja su potpisala sporazume u poljoprivredi, u turizmu, u ekologiji i to je nešto što nas poziva da će sve bolje i bolje biti. Također očekujemo u ovoj godini i u sljedećim godinama veoma veći priliv i broj turista koji će ići u oba smjera, i Crnogorci koji će ići u Makedoniji i makedonski turisti koji će ići u Crnoj Gori. Jer nije samo u pitanju kultura, ukupni odnosi i zajedničke vrednosti su vrlo važne. Mi radimo na jednom projektu gdje dva predsjednika su pokrovitelji, dakle Ivanov i Vujanović, i najvjerojatnije će se u taj projekat regionalno uključiti i Albanija, što je veoma dobro za zajedničke regionalne odnose. Naša obaveza je da gradimo mostove prijateljstva, dva prijateljska naroda i meni je zaista često sam u ambasador u Makedoniji i ja se trudim sa mojim timom, sa ekonomskim odjeljenjem koje jako dobro radi i vjerujem da će svaka godina sve biti bolja i bolja. Extraordinary romance. A new kind of action. Уште еден доказ за взаемната соработка и меморандумот кој неодамна го подпишаа Министерката за култура Елизабета Канческа-Милеска и Министерот за култура од Црна Гора Павле Горанович. Овој меморандум ја најавува престојната културна соработка за периодот од 2016 година до 2019 година.